Низ фотографии кои ги оставиле нашите хроничари и фотографи, створена е архива која е доволно голема за да го зборува за сите досегашни манифестации. Авторот на изложбата Петре Камчевски, кој е и сведок на сите досегашни тиквешки гроздобери, направил убав избор од фотодокументацијата која на јавноста и се нуди како времеплов низ сите години наназад. За самата манифестација денеска зборуваше Кети Ванчева, а конкретно за денешната изложба самиот автор Петре Камчевски. На крајот на изложбата градоначалникот Александар Панов официјално го означи отварањето на годинашнава стопанско-туристичка манифестација Тиквешки гроздобер 2017. Традицијата на одгледување грозје и правење вино во Тиквешијата и го донесе на Македонија епитетот винарска земја, а на регионот веќе половина век старата манифестација која се организира во Кавадарци токму во чест на сочното грозје и вкусното вино Тиквешки гроздобер. Накусо, Тиквешкиот гроздобер представува продолжување на долга и богата традиција, своевидна регионална атракција, која предизвикува големо внимание и е вистинско доживување за посетителите, особено со винскиот карнивал и дегустацијата на виното. Тиквешкиот гроздобер е препознатливо обележие на Кавадарци и Тиквешијата како најзначаен лозаро-винарски регион во Република Македонија. Веќе половина век, цели 3 дена и 3 ноќи, кавадарчини живеат со Тиквешкиот гроздобер. Почнувајќи од 1964 година редовно, речиси секоја година, со исклучок на некои години, во првата половина септември се организира оваа стопанско-туристичка манифестација. Фотографијата од 7 септември 1964 година, кога директорот на агрокомбинат Тиквеш, Диме Галапчев, го кине првиот гроз, останува да сведочи за една долгогодишна традиција, кога се изрекува здравицата за успешна и берикетна реколта, на која кавадарчани се особено горди. Официјално, гроздоберот започна денес со отворање на ретроспективната изложба Тиквешките гроздобери и карневали 1964-2016 година. Од богатата збирка од над 1500 фотографии, слайдови, негативи на кои се регистрирани Тиквешките гроздобери, авторот на изложбата Петре Камчевски, директор на музеј Галерија, направи избор од околу 220 фотографии на 40 паноа, на кои се представени сите досега одржани манифестации. Тиквешкиот гроздобер или Тиквешките гроздобери представуваат продолжување на богата и стара традиција, која на овие простори се одржувала уште во времето на античкиот период, кога во чест на боговите Дионис, покасно богот Бахус, било одржувани свечености, така наречени Дионисови денови или баханали, во кои што присуствувало целото население, и богатите, и сиромасите, и робовите, и слободните граѓани. Виното представувало култен пијалок на сите сталежи, со него може да се плати данокот на државата, а служило и како платежно средство. За ова наоѓаме голем број остатоци на бројните тиквешки локалитети, како што се антички плочи, релјефи, барелјефи, мозаици. Во 2006 година откривме цел еден храм посветен на богот Дионис на локалитетот Еударис, кај селото Дреново, а минатата година и 2 камени корита на истиот локалитет за преработка на грозјето. Идејата за повторно одржување на Тиквешкиот гроздобер ја дал менаџерот на групата Магнифико, Борис Низамовски, кој има концерт во Кавадарци во февруари 1964 година. Тој на градските раководители од Кавадарци во тоа време, Љупчо Шкартов како председател на околискиот комитет со седиште во Велес, Чиро Роглев, председател на општинскиот на Советот на општина Кавадарци, и Вуко Каров, подпредседател на Советот, ја прифатили идејата на Борис Низамовски, бидејќи тој кажал дека кога бил во градот Дижон, Франција, видел многу убава манифестација посветена на грозјето, на виното, на веселбата. Идејата им се допаднала и веќе во септември истата 1964 година го организираат првиот Тиквешки гроздобер. Голема заслуга во организирање на Тиквешките гроздобери има ликовните уметници од Кавадарци, како постарите, така и они од помладата генерација, понатаму учениците од основните и средните училишта и главниот спонзор во тоа време на гроздоберите во 60, 70 и 80 години, агрокомбинатот Тиквеш од Кавадарци. На Тиквешките гроздобери учествува најпознатите интерпретатори на народна
и забавна музика, како од Македонија, така и од просторите на понанешна Југославија. Беа одржувани избори на убавици, вински убавици, понатаму беа гостуваа најпознатите актери, шоумени, забавувачи во тоа време, како од Македонија, така и од Југославија и уште многу други содржини. А исто така беше одржувана редовно мототрката, која што се будуваше и за првенството на Југославија. Денеска Тиквешкиот гроздовер представува сепак секако една од најзначајните манифестации, културни, туристички и стопански манифестации кои се одржуваат во Кавадарци и препознатливи белег на општина Кавадарци. Денес овој голем празник на Републиката кореспондира и со отпочнувањето на нашата традиционална манифестација Тиквешки гроздовер. Со оваа прва изложба фактички отпочнува 3 дена на чествување по повод грозјето, виното, односно она што одбележува за нас нашето минато, меѓутоа нашата сегашност и можеби помалку, меѓутоа и нашата иднина, меѓутоа не може да биде незаборавено од сите нас. Сакам една порака да пратам до сите вас тука присутни, до оние кои што не следат по медиумите. Кавадарчани се познати по својата гостопримливост, по своето големо срце, имаме срце за двојца и повеќе, така што овие 3 дена да ги отвориме нашите срца, да ги примиме нашите гости, тоа се наши луѓе заминати по Скопје и по другите градови во Република Македонија, се надевам на привремена работа во тие градови. Исто така нашите повратници кои што исто така се надевам дека се на привремена работа во странство, дека некогаш ќе се вратат и своето знаење и тоа што го имаат стекнато како материја да го вложат во Кавадарци и со тоа да скромно и малку повеќе придонесат за просперитетот на градот. Сите да ги пречекаме овие гости, да бидеме добри домаќини, да се докажеме уште еднаш, за да луѓето си заминат од Кавадарци со многу убави спомени. Оваа изложба зборува за тоа дека и низ историјата, почнувајќи од 1964 година, сме знаеле да се покажеме, гледаме секден насмеани лица, нема причина тоа да не биде и овој пат така. Се надевам само дека оваа година она за што чествуваме, а тоа е односот помеѓу лозарите и винарите, ќе биде на повисоко ниво, ќе имаме задоволни и лозари и винари. Нека е за многу години празникот и Господ да го благослови Кавадарци и Република Македонија.